Еден од клучните проблеми во врска со борбата против семејното насилство е што мал дел од случаите на родово насилство во Македонија се пријавуваат, а жртвите никогаш не ја добиваат соодветната заштита. Токму поради тоа, а и како општина која се соочува со големи предизвици, покажавме силна волја да работиме на оваа прашање, при тоа почитувајќи ја и спроведувајќи ја Истанбулската конвенција, првиот сеофатен документ на европско ниво кој се однесува на насилството во жените. Имајќи ја желбата, но и статистичките податоци од Центарот за социјални работи и податоците од невладиниот сектор, и секако препознавајќи ги потребите на граѓаните, ја започнавме постапката за отварање на шелтер центар за згрижување и заштита на жртвите на семејно насилство во нашата општина. И еве денеска сум посебно задоволен што успеавме во тоа. На транспарентен начин беше објавен јавен повик за прибирање предлог, проект на иницијатива за основање и започнување со работа на Установа за социјална заштита Шелтер Центар за згрижување и заштита на жртвите на семејно насилство во Општина Струмица. На повикот се јави Сдруженијето на граѓани Sky Plus од Струмица, кое обезбеди собствено учество преку меморандуми за соработка со обшествено одговорни компании, и тоа 50% учество од вкупната сума на Општина Струмица, а таа беше 1.200.000 денари средства, планирани во буџетот за 2019 година во областта на социјалната заштита и заштита на децата. Шелтер центарот е со капацитет од 8 места, од кои 2 за итни интервенција и 24 часовно згрижување. Истиот ќе биде комплекс од социјални услуги за лица жртви на семејно насилство, жени и деца кои ќе бидат сместени за период до 6 месеци и ќе бидат насочени кон обезбедување на индивидуална поддршка за задоволување на секојдневните потреби и правно советување или социјално-психолошка помош кога е потребна итна интервенција преку тимови за мобилна кризна интервенција. Денес од овде сакам да ги повикам жртвите на семејно насилство на Општина Струмица да го пријавуваат насилството и да бараат заштита. Секој човек, секоја жена треба да се чувствува безбедно во својот дом и средината во која живее. Ова е основно право кое ние како држава и општина мора да го гарантираме. За да ја реализираме оваа цел, мора да работиме сите заедно и да воспоставиме ефикасни механизми, но и тесна соработка со невладиниот сектор и сите засегнати страни. Овој шелтер центар е потврда дека може да се успее ако се работи така. И благодарам на сите кои што учествуваа во отварањето на овој центар и убеден сум дека тој ќе ја постигне својата цел. Ви благодарам.